Иако СДСМ и ДУИ го доведоа буџетот во Министерството за труд и социјална политика во катастрофална состојба, сепак премиерот Мицкоски и коалиционите партнери од Вреди успеа да најдат пари за повисоки пензии и плати за граѓаните уште од оваа година. Министерот за социјална политика Фатмир Лимани рече дека наскоро ќе се сретнат со синдикалците за да го разгледаат барањето за минимална плата од 450 евра. Сме во заеднички контакт, планираме да седнеме заедно, да ги видиме ситуациите, реални ситуации кои се. Знаеме дека претходната влада искористила или злоупотребила буџет од негде 60 до 80% на буџетот на нашето министерство, со кое го доведе во прашање и редовните плати да се платат. Предизборното ветување на премиерот Мицкоски им го потврди денеска на средба со пензионерите и вице-премиерот Изет Меджити, кој рече дека уште во првите 2 недели како влада почнале да ги исполнуваат дадените ветувања пред граѓаните. На предизборен состанок ние како ВЛЕН им ветивме на пензионерите дека нема да ги заборавиме. Во првите 2 недели од владата веднаш ги исполнивме нашите ветувања. Но тоа не е се. Во блиска иднина ние ќе бидеме посветени линеарно да ги зголемиме уште повеќе, бидејќи пензионерите заслужуваат тоа. Инаку првиот вице-премиер Изет Меджити и министерот за социјална политика Фатмир Лимани денеска се сретнаа со представниците на Сдруженијето на пензионери во Чаир.